Катерина Божиновска од Крушево, која што студира на Високата медицинска школа во Битола, денеска беше еден од вкупно 385 студенти кои што треба да престојуваат во студентскиот дом Кочорацин во Битола за оваа академска година. Трета година поред живее во овај дом и плаќа по 3445 денари за сместување и вели дека е задоволна од условите кои што ги нудат. Веќе трета година поред поддавам документи за сместување во студентскиот дом Кочорацин во Битола и мојата апликација е успешно прифатена. Задоволна сум од сместувањето и храната и студентскиот дом ги исполнува сите услови за еден студент. Сите услови се задоволителни, храната, сместувањето, сите услови значи се поволни. Во студентскиот дом Кочорацин по објавениот конкурс до денес биле примени 192 постари студенти, 48 аплицирале електронски и исто толку биле одбиени поради тоа што не доставиле соодветна документација. Сите одбиени можат повторно да аплицираат, но со точни и целосни документи до 25 септември, велат од домот Кочорацин. Од денес до петок во домот се врши прием на документи за Бруцоши, а нивните резултати ќе бидат објавени на 12 септември. Интересот за сместување, како и секоја година, така и оваа бил голем. Најголем интерес имало кај студентите од Источна Македонија. Од домот велат дека за време на летниот период направиле одредена санација. Домот е целосно исчистен и дезинфициран. Завршени се сите активности околу боядисување на дел од заедничките простории. Она што е значајно е тоа што во летниот период извршивме целосна санација на водоводната и одводната инсталација во А-блок, и тоа во делот на ресторанот, на магазините, на подрумите, во кујната, како и горе на спратот. Постоечката инсталација беше стара и дотраена, така да ни задаваше постојано проблеми, постојано на неа интервениравме, така да со нејзината замена целосно е решен тој проблем, а е и подобрен квалитетот на дадените услуги. За целосна реконструкција на студентскиот дом, директорот со надеж дека тоа ќе биде од наредната година. Домот го посети комисија од формирана од Министерство за образование и наука во однос на темелната реконструкција која што е барана од наша страна. Таа информација е доследена до Министерот за образование и наука. Верувам дека таа информација ќе биде проследена и на владата на Република Македонија, така да очекувам дека сите оние инвестициони зафати кои што ние ги баравме, а кои што и Државниот завод за ревизија ги бара од Министерство за образование и наука, дека ќе почнат да се реализираат од наредната година. Сместувањето во домот за постари студенти ќе се врши во период од 1 до 10 септември, а за бруцошите од 12 до 22 септември. И оваа година се очекува да има околу 30 на владини стипендисти.